Таа чуди што таа супер држава го турка светот во нуклеарна војна без никакви скрупули и свесност за последиците. Ја чудим што таа супер држава има такви опасни имбецили што одлучуваат за иднината на светот. Ја чудим што ЕУ и цела Европа не само што немо го гледа сето тоа без никаква моќ да се спротистави, туку и самата прави чекори кон нуклеарен Армагедон. Ја чудим што сите тие се прават глуви на предупредувањата на сибирската мечка дека ќе употреби стратегија на одвраќање ако Финска го допре пенкалото за да потпише влез во НАТО. Ја чудим што мечката за која сватија дека не прави вицови, ко се заканува, сега кога по втор пат ги опомени дека ќе удри пострашно, тие сепак си тераат по свое. Ја чудим што човештвото, колку и да се прави дека е разумно, нели, Homo sapiens sapiens, сепак во моменти на голема криза тотално го губи разумот и бара самото да си пушти крв.